Екипата на телевизија 21 пред неколку дена посети две кумановски населби. Она што можеше да го забележи нашата камера се оштетени и неасфалтирани улици, без тротоари и без улично осветлување. Жителите од населбата Бараке велат дека веќе 20 години слушаат самоветувања без реализација. Тука во нашата населба условите се многу лоши. Изградена е во 18-тиот век, да живееш во ваква населба е беда. Сите населби во Куманово се урбанизирани, а другиот дел од населбите се како Париз. Срамото, 21 век е, а се уште живееме во вакви населби. Еве, коментираме улицата, ако може да се направи исто како таа друга, разбираш ме, пошто е превише ископана. Да, за возила, за еве сообраќај или било како е, превише има, разбираш ме. Малку да се поправи нешто ако може. А до градоначелникот нека ни е живи и здрава, ако може ова да ни помогне. И нешто друго да ни помогне, нормално. Не само патишта да ги прави. Некој е у загрозена ситуација што мора да му помогне. Градоначалникот Зоран Дамјановски рече дека инфраструктурата не е лоша, туку напротив. Според него инфраструктурата во Куманово е најдобра. Како што вети во блиска иднина, многу улици ќе бидат реконструирани. Кој хаос има? Крпење на улици почнува, изградба на асфалта и бетонска мрежа. Мислам дека ќе бидате обавестени за секое пуштање во работа и во употреба, после изведена работа. Имаме негде околу 40 милиони тековно одржување на постојечка патна структура и негде околу 15 милиони денари за решавање на тротоари, бетонски плочи и некои пролази со бетонски плочи. Значи, имаме поопсежна изведба и она ќе трае неколку месеци. Освен за улиците, граѓаните се жалат и дека семафорите на главните улици со години не работат. За овој проблем, од општината рекоа дека ќе побараат поддршка од другите институции за подобрување на состојбата.